На 1000 текстилни работници од седум компании во источниот регион не им е исплатен законскиот минимален личен доход, изјави денес Кристина Ампева од Гласен текстилец. Имаме случај на 970 работници кои добиле минимална плата од 18.000 денари, но не им се исплатени додатоците на плата. За сега ова се мали бројки, но пријави пристигнуваат, ги комплетираме, потоа ги доставуваме до Инспекторатот за труд. Вели Ампева. Според Ампева, работниците примиле плата блиску до минималецот, но законот не е испочитуван, а за работниците 1000 или 2000 денари помалку се многу пари. На нивните сметки се исплатени 16.000 или 17.000 денари. Ова е првична бројка и можно е да има случаи со помали плати, бидејќи овие пријави се собрани за само 5 дена. Од овие причини, Гласен текстилец очекува кооперативност од сите оштетени работници по сите основи за нивните случаи да се комплетираат, а потем и достава до Инспекторатот. Вели Ампева. Во меѓувреме, засилени контроли пред и по празникот ветија и од Трудовиот инспекторат. Инспектори ќе бидат на терен за евентуално да се утврди злоупотреба на работниците за време на празниците. За случаи каде инспекторите нема дојава, ги повикуваме сите работници да пријават на нашите телефони. Порачаа од Инспекторатот.